Измените на изборниот законик ќе бидат подготвени и покрај тоа што СДСМ ги блокира работните групи. Премиерот вели тоа е дел од реформската агенда и законот ќе се најде пред пратениците. Работните групи работат, составени од политичките партии, минус една. Тоа е СДСМ и коалицијата која што предводи СДСМ. Знаете дека изборниот законик е еден од оние закони во кои што е можен филибастеринг, така што тој кога ќе влезе во собрание, СДСМ доколку одлучи да не го гласа, може и да направи филибастеринг и да го спречи носењето на изборниот законик. Тој е еден од тие седум или осум закони согласно новиот деловник, каде што е возможен сѐ уште филибастеринг. Премиерот вели дека мнозинството е подготвено да ги слушне предлозите на СДСМ, но рокот е краток, бидејќи грејс периодот истекува наредниот месец. Од наша страна ние ќе го подготвиме, ќе постои консензус на сите политички партии минус СДСМ, подготвени сме и со нив да постигнеме консензус во оној момент кога ќе се вклучат на овие преговори и доколку постои волја, има и начин да се заврши процедурата пред крајот на јуни. СДСМ се повлече од работните групи за изборниот законик, демонстрирајќи незадоволство од одлуката на мнозинството да ја укине пржинската влада по наредните парламентарни избори. Александар Спасовски, Сител телевизија.